Петнаесетина играчи се појавија во саботата попладне на теренот на стадионот Никола Мантов на првата прозивка што ја свика стручниот штаб на фудбалскиот клуб Осогово. Веднаш по почетните запознавања и насоките од тренерскиот тим, играчите го одржаа и првиот заеднички тренинг, со што практично стартуваат подготовките пред новото првенство во Втората лига. Со фудбалерите работеше новоангажираниот кондиционен тренер Трајче Богдановски од Гостивар, според чиј план во првите 20 дена ќе нема пријателски контролни средби. Од стручниот штаб пак се најавува максимален ангажман на сите расположиви капацитети со кои во моментот располага екипата. Пред играчите беше презентиран стручен штаб, кој се состои од Ангелчо Арсов, кој беше долгогодишен играч во Осогово, и Кирил Георгиев, кој беше шеф на стручен штаб во Македонска Каменица во САСА. Заедно ќе пробаме оваа година Осогово да го ставиме во оваа јака Втора лига Исток, затоа што знаеме кои екипи ќе играат во оваа лига и колку ќе биде тешка лигата. Затоа во разговор со управата и најдовме одобрување, го ангажиравме кондиционен тренер од Гостивар, кој ќе работи со нив на целата кондициска и физичка спрема. Тој дел целосно го ставаме на него, додека техничко-тактичката и припрема ќе биде на мене и на стручниот штаб и се надеваме дека ќе бидеме добро подготвени за почетокот на првенството, односно за 21-ви кога ќе се игра куп утакмица и 24 август кога ќе почне Втората лига Исток, почетокот на лигата. Имаме закажано две пријателски средби до сега, таа едната е на 27 јули овде со Тиквеш и 31-ви со Беласица. Андонов додаде дека целиот подготвителен период фудбалерите ќе тренираат на стадионот во Кочани, со оглед што обезбедените средства се планирани за засилување на екипата со уште неколку играчи од страна. Имаме околу 16 играчи моментално, од некои се откажавме, од некои зедовме, има два-три играчи кои се на припрема, имаме играч од Шкендија кој овде на припрема, имаме играч од Плачковица кој е на припрема и од ФК Неготино. Во понеделник и вторник треба да стигнат уште четири играча, два од Работнички и два од Вардар на припрема, на подготовка овде заедно со нашиот клуб. Дефицитарни сме на штопер и на десен бек, али мислам дека со овие кои што ќе стигнат сега во наредниот период се играчи токму на тие позиции, дека со тоа ќе го заокружиме ростерот и дека ќе имаме една солидна екипа и дека на нашите навивачи и на оваа публика на град ќе донесеме еден успех. По долги години Осогово не само да влезе да испадне, него да остане во оваа Втора лига и да биде стабилен клуб. За почеток, кондиционите тренинзи на Осогово ќе се одвиваат еднаш дневно, а во план е со приближувањето на почетокот на новото првенство тие да се интензивираат. Освен пријателските средби со Тиквеш и Беласица, што ќе се одиграат на 27 и 31 јули, се договараат и нови контролни средби за во текот на август. За нив од стручниот штаб велат дека дополнително ќе ги прецизираат термините.